Повеќе од една деценија нагорлив проблем за охриѓање не вработи иноста. Туристичкиот центар, освен работа во угостителство за мала плата, не нуди други можности за екзистенција. Незадоволни од начинот на живот кој некој друг им го диктира, младите вадат билет во еден правец и иднината ја крираат надвор од границите на Македонија. Токму таа причина Охрид последниве неколку години се впишува на врвот по бројот на иселеници. Причината? Невработеноста. Младите разочарано раскажуваат дека пристојна работа се добива само преку партиска книжка. Ако ја немаш, немаш ни избор. Или ќе работиш во некој од локалните кафе барови за мизерна плата, или ќе чекаш туристичката сезона да се вработиш како сезонски работник па да заработиш денар повеќе. Еден од помладите граѓани на Охрид е и Вахид Мехмет. Вели неправдата ја почувствувал на своја кожа, да си квалификуван, а да не можеш да најдеш работа во местото во кое си израснал и во кое сакаш да живееш. Дополнително, вели, остана без пријатели, сите заминаа во потрага по подобра иднина. Секојдневно се соочувам со ситуации каде што мои блиски другари, пријатели и роднини се селуваат од рамките на границите на Република Македонија, бидејќи овдека се соочуваат со голема невработеност. Тие кои се блиски до одреден политички лидер и тие кои се горе во списокот се вработуваат. Има голем број на такви кадри, економисти, правници и уште еден куп други кадри кои практично седат дома. Разочарани се и по старите охријани. Велат градот не нуди перспектива за нашите деца. Сите си заминаа и тешко дека некогаш ќе се вратат. По последните 4 години, 3 години, многу млади се иселија и то ми е жал што се иселија младите. Тие никогаш нема да се вратат и не фабрики да се отворят, што сакат да се отворят. Секој што бил во странство, што заработил, никогаш не се вратил. Испразнетоста на градот е највидлива во овој период. Голем дел од газдите на рестораните и кафулињата се принудени до пролет и да ги затворат. Туристичкиот центар буквално живее со полн капацитет само 3 до 4 месеци за време на летната туристичка сезона и за новогодишните празници. Останатите неколку месеци, како што коментираат граѓаните на Охрид, туристичкиот центар е град на духови или град на пензионери. Дека невработеноста е најголемиот проблем на туристички Охрид покажуваат бројките за иселеност од градот последнава деценија, вели Весна Цветановска, младински активист. Во изминативе 10 години се иселиле повеќе од 7000 лица, а таа бројка од ден во ден се повеќе расте. За жал, во нашиот град не постои други алтернативи преку кои што младите луѓе би можеле да се заработат понатаму за својата иднина. Делумно Цветановска вината ја гледа и кај младите. Вели немаат само иницијативност и желба за напредок. Успехот се уште го гледаат во партиската книжка. Тоа мора итно да се промени. Треба да работиме повеќе на развивање на тој предприемнички кајнив, за тие да можат да разберат дека државната администрација не е единствениот апарат преку кој што тие можат да остварат некои свои финансиски придобивки. Никола Арнудов е пензионер кој тврди дека пропаста за Охрид почнала кога се затвориле гигантските фирми кои го држале градот на нозе. Вели сите беа вработени и земаа добри плати. Сега нема ништо. Тој смета дека со рестартирање или отворање нови работни места би се вратил животот во градот. Па порано многу подобро се живееше, се знаеше кога фабрика земаат плати. Секогаш кафаните во тие дни беа отворени бидејќи од работа сите одевме на кафе. На истафи и неговиот пријател Боро Маркоски, кој деновите ги поминува покрај брегот на езерото. Тој пак жали за стариот изглед на градот. Вели од ден во ден се семенува на полоша, само згради и бетон, Охрид сака да го направат Скопје и да не остават без воздух. Сеќавајќи се на старите денови, вели, најмногу му пречи узурпацијата на крајбрежјето на езерото и неговата експлоатација. Ние знаеме Охридското езеро до каде беше и што беше и како беше. И сега некој не може мене да ме убедит дека уште 5 сантими имало до нивото да дојде во езерото. До негде градот е уреден, али изградбата да не се дозволи да се гради на општество земјиште, кој на пример покрај обала, покрај едно друго, то не. Заеднички му порачуваат на новиот градоначалник да ја уништи урбаната мафија, најправин да се грижи за природата, а потоа и за потребите на граѓаните кои очекуваат заштита од градскиот татко. Конечно младите треба да се разбудат, да бидат активни чинители во локалната заедница, а не полтрони на политичките партии.
од едниот градоначалник кој да ја очекувам поефективни младински политики, поефективно залагање за решавање на проблемите на младите. Во следните 4 години граѓаните очекуваат Охрид да го врати сјајот, туристичкиот центар да зрачи и во лето и зима, а чаршијата да ја полнат млади луѓе. Граѓаните на Охрид сакаат зеленила и чисто езеро во закрила на локалната самоуправа која ќе треба да работи исклучиво во нивен интерес.